Во рамките на месецот на книгата Инервил Битола заедно со Националната установа Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Битола започна со спроведување на проектот На чекор до тебе книга за секое дете. Проектот се состои во поддршка на социјално загрозените и ранливи категории деца за бесплатно членство во Националната установа Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Битола. Инервил клубовите во светот се дел од ротаријанското движење кое што е потикнато и да служи на заедницата. Со таа цел е и нашиот денешен проект да приближиме книгата, односно да потикнеме културата на читање на младата генерација, затоа што свесни сме дека младата генерација се помалку чита и сакаме со ова да го направиме првиот чекор, да со врачување на ваучерите, со платена едногодишна членарина во Народната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски Битола. Кон инициативата вклучени се сите основни училишта кои ќе добијат ваучери за бесплатно членство и кои ќе ги доделат на учениците кои им се најпотребни. Во рамките на проектот ќе бидат опатени на 30 на деца, значи од основните училишта, се со цел, значи како што рековме, да популаризираме читањето на книги, многу важно подигнувањето на книгите од нашата библиотека. Исто така целта ни е значи да можат децата полесно да ги совладуваат наставните материјали со взимањето на соодветната литература од нашата библиотека. Проектот произлезе како резултат на потребата за поголема популаризација и промоција на читањето книги, истите да се достапни за сите деца со цел правилен интелектуален развој и полесно совладување на наставните содржини.